петот што на крајот на денешното издание на Утринска на Тилма ќе се релаксираме, но и ќе препорачаме јога. Летото одлично време да се практикува или вежба јога, но не само лето, туку во текот на целата година. За јогата како дисциплина, но и за сите ефекти кои што се добиваат по нашето тело и по нашето здравје токму од јогата, ќе зборуваме во продолжение со мојата денешна гостинка, а тоа е Билјана Пешева, која што е тренер, јога инструктор и основач на Healthy Yoga. Добар ден веќе за вас, Билјана, и добро дојдовте. Вие и како некој кој што практикува јога и не изгрејсонцен или во раните утрински часови, веќе апсолутно е добар ден. Така е. Јас во овој месец јули водам утрински јога ритуали онлайн, значи наутро три пати неделно ние веќе вежбаме. Така. Пред работа по 20 минути јога, така да навистина денеска беше тој ден, навистина сум полна со енергија. Ова е ден одличен период во кој што би можеле да позбруваме за јогата. Ми се чини дека нема човек кој што не знае за или не слушнал за јога. Многу од луѓето кои што се спортски рекреативно активни си наоѓаат свој начин на вежбање или дисциплина која што така да практикуваат, но многумина се нашле токму во јогата. Не само како дисциплина која во која што уживаат, туку и по бенефитите кои што ги добиваат на собственото тело и собственото здравје, ги има многу. Ги има многу, да. Знаете како, во ова време во кое што ние претежно во текот на целиот ден седиме, значи, дали на работа, дали дома, дали во кола, дали во автобус, дали пред мобилен телефон и скроламе, целокупното тело, целокупниот мускулно осеклетен систем ни е на некој начин вкочанат. И сега колку години повеќе додаваме во нашиот живот, исто тоа ни представува проблем. И токму заради тоа, јогата ни дава една внатрешна, како да се изразам, енергија, динамика, виталност, еластичност, која што ни е потребна во било кој период од животот. Без разлика дали сме млади, нели, и се чувствуваме многу фит, или пак сме во позрела возраст, кога телото не го чувствуваме толку добро. Освен тоа што ни дава еластичност, ни дава чувство на за себе, или за тоа што се случува во мене, или чувствата што ги имам, мислите кои што ги имам, бидејќи во текот на вежбањето доаѓаме до себе. Нели? Самиот збор јога значи да се биде во единство со себе. Значи да бидеме во единство со нашите мисли, зборови и дела. А тоа е тешко во ова западно и денешно општество, бидејќи сите сме ориентирани кон надвор, кон завршување или обврски или нешто, некој желби да задоволиме. И заради тоа целокупната свесност е ориентирана кон надвор, а не кон внатре. А всушност, кој сме, што сме, нели, зависи само од нас, от тоа колку ќе вложиме во себе. Да. Како се вели дека во денешно време оној кој што ќе успее да се сврти кон себе, повеќе отколку кон надворешниот свет, веројатно ќе го пронеде повеќе мирот и хармонијата, бидејќи сите сме свесни за сето она кое што го носи денешницата и динамиката во која што живееме. Секогаш кога оние кои што практикуваат јога веројатно го искусуваат тоа, тоа не е нешто ново. Ако земеме да навлеземе малку во самата историја и постоењето на јогата, таа е многу стара дисциплина, од тоа кое што ти вие го имате како информација достапна и го има. Првите материјални докази за постоење на јогата се наоѓаат во древната цивилизација од долината Инда, која го достигна својот најголем подем 3000 години пред нашата ера. И ова што е интересно како факт е дека во археолошките искупини пронајдени се бројни глинени машки фигури кои прикажуваат човек во разни јога позиции, кои биле пронајдени во 2 од 60 до денес искупани градови во оваа долина, што значи пред многу години го знаеле значењето и... Да. Видите, терапевската улога на јогата на Западов во последни 200 години дојде до израз. Меѓутоа, предходно, не само терапевската улога, туку и внатрешната мок која што дава вежбањето на јога и балансот кој што се добива со незе е познато и илјадници години предходно, како што рековте во ведите, и постојат записи во кои што се прикажани позиции и добробитта што секој еден, доколку ја редовно ја практикува, може да ја оствари. Пред малку спомнавте, сакав да се надоврзам, дека сите ние луѓе живееме два света. Едниот е надворешен свет, а другиот е светот во нашите мисли, тој што ни во нашата глава. И јогата ни помага да овие два света ги избалансираме. За да лесно можеме да функционираме во надворешниот свет, но исто така лесно и убаво во внатрешниот свет, бидејќи токсините, дали се тоа ментални токсини од мислите наши, од нервози што ги имаме, стресовите,
да се задржиме нели за модерно во општество, бидејќи ние сега живееме тука во древно време се живеело на различен начин и се соочувале тогаш со други предизвици, но сега овие стотина години кога животот е толку брз, кога ние секојдневно многу работи ни доаѓаат, нели што треба да ги завршиме, да ги видиме, да ги осознаеме, да ги апсорбираме во себе, јогата ни помага да се вратиме во центарот. Да го најдеме балансот, да го смириме умот од тој немир, од тие токсини во нас, од тие размислувања, негативни претежно или позитивни, така натаму. И за да може да лесно функционираме. Бидејќи, нели, тоа е оно кое што кон кое што целиме. Наша должност е да се чувствуваме срекни и задоволни во животот и во тоа што го правиме. И така е и замислен животот, а не ово спротивното, нели, како што всушност и многу мина од нас имаат, како видиме, битки или борби во одредени периоди во животот за било која проблематика или предизвик. А кога веќе ги споминавме терапевските својства, познати во научните установи, не само на Западот, туку и во земјите од Источна Европа, ќе зборуваме за токму тие терапевски превентивни особини кои што ги има јогата и оние кои што ја практикуваат првенствено таа причина, а потоа малку ќе навлеземе и во оно кое што го споменавме, но малку подетално за психолошките, физиолошките, биохимиските ефекти и така натаму. Така, значи, редовното вежбање на јога носи психолошки, физиолошки, ментални, емотивни бенефити или корисност за секој еден од нас. Видете, секој тргнува и почнува да се грижи за себе во момент на одредена криза. Таа криза може да биде болест, може да биде некаков стрес со кој што не може да се соочи, загуба, тага. Во тој момент, секој човек сака да му биде длабоко во себе добро и да биде, да биде здрав. И тој момент од кога луѓето најчесто доаѓаат на јога, бидејќи најчесто се велат, нели, оди на јога, нема да се нервираш, оди на јога, ќе бидеш смирен и така натаму. Да, јогата помага многу да се канализира целиот тој стрес, целата таа внатрешен немир кој што го имаме и напнатост, и ни помага да, како што реков, да бидеме во баланс со себе. Кога тргнуваме во денот, од центарот, од себе, од тоа што чувствувам, што мислам, како тоа ќе го направам, значи со една стабилност многу подобро и по реално ќе го фатиме денот, така? И исто така преку јога техниките се надминуваат сите оние поголем дел нормално ако редовно вежбаме, значи не зборувам тука дека со едно вежбање јога дека се ќе се заврши, туку навистина ако сме посветени константно, ако имаме една внатрешна одлука дека сакаме здраво да живееме, ќе го надминеме проблемот со немирен сон, не знам, а доколку имаме некакви психосоматски реакции заради некои случувања во нашиот живот, не знам, висок крвен притисок, немир, тежина, нервоза, анксиозност, панични напади. Има техники кои што директно можат да помогнат да ве вратат сега и овде, за да се чувствувате убаво, за да може да излеземе во светот, во надворешниот свет и да го исполниме тоа за кое што сме дојдани. Да. А ако го земаме предвид фактот дека голем е процентот на луѓе и особено млади луѓе кои што се соочуваат и со анксиозност и со депресија во денешно време, тогаш може да кажеме дека токму јогата, меѓу другото, е избор кој што треба да го направат и да јога вежбите, медитациите, техниките на дишење, тоа се се навистина и древни, но и модерни техники кои што навистина помагаат да се врат, да го најдеме својот природен баланс. Да, има луѓе кои што сакаат да вежбаат јога, не знаат многу околу одредени техники кои што се применуваат или кон која би постигнале, па дали треба да се направи некој распоред кога и што да се вежба во однос на часовите или и техниките. Така. И има луѓе кои што често знаат да искоментираат, ја да, сакам јога и сум слушнал за, да речеме, бенефитите од јогата, но некако преспоро е за мене, или ако претходно тренирале нешто друго, им доаѓа како нели нагло. Видете, успорување. Да, знам, тоа е основното нешто. Значи, ако гледаме психолошки, има два типа на луѓе, интровертни и екстровертни. Интровертните типови природно им одговара јогата. Они природно сакаат, нели, претежно и има едно, јас велам стално колективно мислење дека треба ако е некој јогин да е смирен, нели, да е скрушен, да е, што е можно така да изгледа поовакво и тоа е за мене погрешна слика, бидејќи секој може да вежба јога.
Јогата помага и на интровертите, особено на екстровертите, оние кои што се динамични, брзи, цело време имаат некои задачи, им помага да се вратат сега и овде. Додека на оние што се интровертните, кои што имаат, се соочуваат со стресови, со комуникација околу себе, но тие не можат да го решат, тоа туку влегуваат во себе, нели, не сакаат многу контакти, се изолираат и затоа јогата им одговара. На нив им помага да го канализираат стресот, да го извадат од себе. И секогаш треба да направат чекор и да го решат проблемот во реалноста. Значи, таа еднаквост помеѓу надворешниот и внатрешниот свет на вистина треба да ни е во главата цело време. Не може да се затвараме во себе, нели? И јас само ќе медитирам, ќе вежбам и ништо не ме интересира. Не, треба да бидеме во контакт и со себе, но и во контакт со се што се случува околу нас, за да ни биде подобро. Значи да се направи тој баланс, да се направи тој баланс. И затоа мислам дека и на екстровертните луѓе, но оние кои што се динамични, навистина многу повеќе им помага јогата, затоа што они се ориентирани кон надвор, кон надворешните сензации, а ова кога ќе се вратат и видат во себе што има, никогаш некој откриваа дека се длабоко тажни. Дека тоа го влечат со себе, не знам, од некоја случка, некој открива дека имаат немир, лутина и така натаму. И тоа е се начин како да ги извадиме од себе тие внатрешни, емотивни, ментални токсини кои што ги носиме во нас. Јас правам веќе од 2014 година, нели, организирам и јога настани, водам часови, порано беа повеќе во студија, помалце онлайн, сега повеќе сум онлайн ориентирана. Јога часови во природа, еве на 15 јули. Да, тоа ќе беше следното. Да, на 15 јули ќе направам јога настан во природа, во Сонје, во куќата со лавовите, така ја нарекувам. Има многу бав простор каде што може заеднички, кој сака, може да дојде, да учествува, да вежба, да види, да искуси. Значи, секогаш јас велам дека на моите часови јога се вежба и хата јога, лесни, средно, тешки вежби јога. Бидејќи мислам дека не треба само акцент на физичките позиции да посветуваме внимание, туку треба да направиме баланс помеѓу телото, помеѓу емоциите и помеѓу тоа што имаме во умот. И кога нешто е посмирено, поумерено, можеме полесно да дојдеме да го направиме тој баланс внатре во себе. Па така, кој сака, еве вашите гледачи може да дојдат ако сакаат во сабота на мојата страна на Healthy Yoga и Healthy Life Skills на Facebook се наоѓаат информациите за тоа. Да, тоа беше нашиот повод за нели средбата, па и реализирање на оваа тема која што зборува за придобивките од вежбање јога и кога е лето, нели убаво е да ете во природа се вежба јога, која што го практикувате. Видовме безброј фотографии како и на кој начин тоа се прави, но и огромен интерес на луѓе кои што навистина вежбаат јога. Кое е значењето кога јога се вежба во раните утрински часови на изгрејано сонце или во подоснежните, значи преквечерни часови на зајди сонце? Обично, нели, ако е во природа, тогаш тоа е идеалниот период. Да, идеалниот момент. Видете, животната енергија, нели, ние сите преку дишењето внесуваме во нас животна енергија, која што се нарекува на санскрит прана, на кинески чи и така натаму. Таа животна енергија е најповолна, најполна простор од природата околу нас, ја има околу нас, на изгрев сонце и на зајди сонце. Предноста да вежбаме на изгрев сонце е поголема заради тоа што сонцето излегува. Тоа значи дека истовремено вежбајќи во природа на отворено на сонце рано наутро, зборувам, апсорбираме и сончева светлина, витамин D, така, кој што ни е потребен на секој еден од нас за да го активираме внатре во себе имунолошкиот систем, да ги поттикнеме тие самоисцелителни процеси во нас кои што ќе ни помогнат. Така да класично еве на моите йога ретрити секогаш имаме час наутро пред доручек и навечер пред вечера, тие се тие два термина кога најмногу е поволно природно, особено во природа кога сме да вежбаме, така и апсорбираме таа енергија, таа животна енергија внатре во нас многу повеќе него во текот на денот, но секој момент во денот доколку најдете време е убаво да вежбате, значи да не се врзуваме на тоа е сега се бајлаво не вежбав, нема да вежбам цел ден. Поентата е по мене да бидеме постани константни во тоа што го правиме. Малку,
помалку, помалку чекорен, или како на приказната со жилката и со зајакот кој стигнува на целта, да. Жилката стигнува на целта. Така е, да. Чекор по чекор и вистински така, до целта. Да. Ке се осврнем и на малку поскептичните или уније луѓе кои што за жал имаат одредени хронични заболувања, тука се кардиоваскуларните болести кои што се исто така една честа причина или меѓу првите во светот и за причини за смрт, но и други тековни состојби како што се зголемување на холестеролот, на триглицеридите и така натака. И ако е тоа кога зборуваме за физичкото здравје кај луѓето, многумина ќе речат јас го слушам доктор или терапијата која што треба да се земе, тоа кое што се препишува и тоа е една една праволиниска насока која што се тера без да се даде еден осврт на ова другото за кое што зборуваме, а кое што во суштина и голем број докази укажува дека навистина има ефект. Какво е вашето искуство со таквите, да речеме, клиенти, уни кои што вежбаат јога? Да. Кај мене во сите групи, во целиот овој период, овие години наназад, доаѓаат луѓе со разни здравствени, поголеми и помали заболувања. Да. Некои се физички хендикепирани, значи не се целосно слободни за да може да вежбаат, но сепак доаѓаат. А знаете како јас велам на тоа, нормално дека треба да се следат инструкциите од стручно медицинско лице, терапиите така натаму. Но секој пат кога даваме одговорноста за нашиот живот на некој надворешен, дали е тоа лекар, дали е тоа, дали сум тоа јас како јога инструктор или некој било кој надворешен, ние не преземаме одговорноста за себе. За да ми биде мене добро, ако ми помага оваа терапија, супер. Што можам уште нешто да направам да ми биде уште подобро? Што можам уште нешто да направам да ми биде уште подобро? И тоа е процес кој што секој еден од нас треба да го прави. Значи, одговорноста, кога ќе се земе во свои раце, кога ќе пробаме нешто да видиме, може на никој нема да му одговара јога. И тоа е окей, секоја е различен, нели? Но некој можеби ќе му се допадна техниките на дишење бидејќи ќе му помогнат во смирување на, не знам, на анксиозноста, смирување на срцебиењето, така, враќање на сега и овде. Доволно е, не мора да практикуваат редовно јога, доволно да научат некои техники кои што ќе ги применат во момент на кога им е таа ситуација која ќе се случи. И навистина мислам дека до одговорноста на секој еден од нас е да ја превземеме во свој раце, а не да ја даваме на надворешните извори на авторитет, за кои што мислиме дека тие, нормално, повеќето од нив се тука и да ни помогнат, да не насочат и така натаму, но сепак ние сме одговорни за себе. Да. Тоа да не го забравиме. Да. И да погледнеме и други алтернативи, да се отвориме малку, бидејќи некако вака со текот на време ни се затвара. И како повеќе години ставаме на себе, обично нели вака ни се смалува видокругот, ни се намалуваат пријателите, ни се намалува, епа не излегувам некако движењето, социјален живот, а не е така. Ние како што стариеме може да го отфараме. Така, на запад, нели велиме како на запад живеат на, нели, и се радуваат и се забавуваат со многу години лица, така? Да, дури во третата доба се прават работи кои што, нели, претставуваат вистинско живење, меѓу кои патувањата или можеби хоби и спортови кои што до тогаш немале можност да ги практикуваат и така. Само уште ќе споменеме за да го заокружиме како цели, ако зборевме за физичкото, тогаш и за менталното здравје, накратко ќе кажеме за оние кои што можеби и од замор и од сето она кое што се случува во денешницата го губат фокусот, во работата им се намалува креативноста, губат концентрацијата, па имаат проблеми со тоа. И тука јогата има доста добар ефект. Да. Логично се тоа кое што нели го кажавме. Да, видете, најголемиот извор на немир во нашиот живот се мислите. Меѓутоа, ако имате во предвид дека 95% од тоа што поминува низ нашиот ум се несвесни мисли, ние на некој начин не знаеме на свесно ниво што поминува. Што се мислиме? Да, тоа може да го забележите. Како фантазирате, дали она daydreaming што вела, дневна фантазија, одам по пат, ќе се замислам, ќе ми почне умот да ми оди на некоја насока, цел филм ќе направам во главата, сум стасала на местото и поминало времето. Филмот во главата ми поминал, но често пати не се сеќаваме што било тоа во нас. Значи, не сме биле присутни во сегашниот момент. Да, не сме биле присутни. Не знаеме што размислуваме. И тие мисли на некој начин, некогаш многу често се и вознемирувачки, негативни. Например, ако имаме негативен став кон мажите, многу веројатно ако си фантазираме за некој маж што ни се свиѓа, дека сите фантазии ќе ни завршат со таа некоја недоверба што имаме кон нели,
без разлика, ова сега го спомнав како еден пример. Некакво уверување кое што ги... Така, и сега со јогата, преку јога вежбите, преку медитацијата, преку техниките на дишење, го смируваме умот. Тоа е како, знаеш, целото на во мочориштето кој ќе спадне калта, и онда може да видиш што има. Аха, ова е вака, дали е така? Сусема различно веќе е нашата, или велиме, зголемуваме свесност, која ќе видиме што имаме во нас. Така. И тоа е она што... што многу помага медитациите, јогата, психолошка работа на себе, нели од која ќе видиме што има, а како можам да си помогнам. И тоа што реков, да превземеме одговорност за себе. Да. Ако не ми одговара да вежбам, тогаш дај да одам во некоја група за личен раст и развој. Да. Дај да одам на некаква медитација, може би тоа ќе ми помогне. Така. Значи да превземеме иницијатива. Јас сум по иницијативите стално и затоа толку иницијативи имам и на по самоите активности. Така е, да, но и одговорност за сето она кое што го превземаме, дали е дали се лоши или добри одлуки, правилни или не толку правилни. Така, да не кривиме другите луѓе. Тоа што ни се случува е резултат на нашите одлуки, резултат на нашите ограничувања, тоа што имаме нели позади таа завеса во умот што не сме свесни. Сите го имаме тој дел во себе, некаде каде што грешиме и тоа може да го видат секој еден од тебе и од вашите гледачи да размисли во која област во својот живот не се чувствува дека има мок или не се чувствува дека му е окей. Тука има ограничувачки мисли. Тука треба да работи на тоа. Се тие да негативни мисли кои што ни стојат како блокади. Така, голема и широка тема е не само јогата, туку и кога веќе го начнавме личниот раст и развој, а исто така и јогата е еден сегмент од сето тоа. И верувам дека доволно ја приближивме јогата за некои што можеби и не беа толку навлезени, но и една мотивација плюс да или дојдат на вежбањето кое што ќе биде во сабота на 15 јули во 17 часот и 17:30, рековме во Сонје. Може да го најдат и да ги најдат информации на Facebook и да се приклучат. И за сите тие кои што може би чувствуваат некаква тензија, може би имаат некакви тегоби, без разлика дали се психички или физички, да едноставно го најдат начинот на подобрување и на себе улеснување. И оние кои што се здрави исто така, и за тоа, апсолутно, кои што сакаат превентивно да се чувствуваат така и понатаму, убаво е да почнат, може да се приклучат на утренските јога ритуали, кои што се онлайн и се навистина заштеда на време, во смисла, рано наутро ги вежбаме и 20 минути е супер, или било кој други јога настани или психолошки медитации кои што ги правам. Така, има јога за почетници, има йога за некои малку повисоки, ако не, направиле... Сите вежби ми се лесни, средни йога вежби. И секој еден, и почетник, и напреден, може да ги прави. Да. Така, да. Билјана, благодарам многу за денешниот разговор, за вашето одвоено време, за тоа што имавме можност да прикажеме и фотографии, како луѓето сакаат и вежбаат йога, а и да зборуваме што е најважно за сите придобивки и психофизички и од секој можен аспект кој што ќе добиваме од йогата. Посакувам и понатаму ваква нели и успешност и активност со цел поголем број на луѓе да се најдат себе си, така нели и да се свртат кон себе си за едно подобро секојдневие и подобро функционирање во истото. Okay. Ви посакам благодарам. Благодарам и на вас. Ние тука завршуваме со денешното петочно издание Утринска на Телма. Ви благодариме на сите вас кои што не само денеска, туку и во текот на целата недела бевте заедно со нас. Ќе посакаме да имате убав петочен ден, да имате убав викенд кој што е пред нас, како ќе го искористите најдобро, веројатно се знаете вие. А ќе ви очекуваме повторно во понеделник во истото време, на истото место. А до тогаш и останете на фреквенција на Телма. До видување.